Оваа година е 12-та по ред каде се реализира овој проект „Градиме мостови на пријателство“, значи го реализира Детската амбасада за сите деца во светот. Околу 40-тина деца учествуваат во овој проект и ќе патуваат во Република Австрија, значи поточно во Виена. Децата се најдобрите наградени деца од сите основни и средни училишта од општина Прилеп, но по втор пат оваа година се вклучени и децата од општина Долнени. Значи, околу десетина деца имаме и од општина Долнени. Овој проект е јасно поддржан од кабинетот на претседателот на Република Македонија, господинот Иванов. Јасна поддршка имаме во сите години од нашиот градоначалник, од господинот Маријан Ристески, и исто така и од господинот Боше Милошески од општина Долнени. Значи, целта на овој проект е ресоцијализација на децата, зашто учествуваат и деца од ранливи категории, истакнати деца, членови на Детската амбасада. Значи, да патуваат, да се дружат, да запознаваат нова култура, да им остане во спомен ова патување, зашто го заслужиле. Се надевам ќе запознаат деца од тамошни, дека ќе се дружат и ќе ги негуваат тие пријателства преку социјалните мрежи. Дали имаме возвратни посети? Да. Да, до сега сме имале посета од Србија. Дечките ни беа гости, ги однесовме на Пелистер. Тоа било точно пред 12 години, кога за прв пат децата од Србија и тогашна и Црна Гора патувале без патни исправи. За прв пат дошле во Македонија без патни исправи. Се надевам дека и од другите држави ќе имаме возвратена посета. И сакам искрено да се заблагодарам и на луѓето што го потпомогнаа овој проект, значи на Мермерниот комбинат од Прилеп, на Бимфуд, на Мартекс, на Пекара Алекс и на Стара фурна. Александра Северковска Стојановски, извршен директор на Детската амбасада за сите деца во светот. Денеска дојдовме традиционално да ги испратиме дечината кои учат во различни училишта во двете општини, Прилеп и Долненска општина, Долнени. Да им посакаме среќен пат, да си поминат убаво, ќе имат навистина интересна екскурзија и посета. Ќе биде посетена Виена, Братислава и Будимпешта. Голема благодарност до претседателот на државата, голема благодарност до Министерството за надворешни работи, тука е општина Прилеп и општина Долнени со помош и секако Детската амбасада за сите деца во светот. Интересен проект да продолжи и понатаму, а децата покрај дружење ќе научат и многу нови и убави работи кои се надевам ќе ги донесат тука и ќе ги практикуваат во својот живот. Ја, ова ми е втор пат да идам на овој проект. Првиот пат ми беше во Италија, беше одлично искуство во кое запознав нови деца, нови култури и ја разгледав прекрасната Италија. А овој пат се оди во Виена и се надевам дека ќе биде одлично исто така искуство. Оценките за овој проект, чувањето за иднина? Преубаво искуство е минатиот пат, се надевам дека и овој пат ќе биде одлично. Благоја Везовски од Основно училиште Гоце Делчев. Ајде сега секој своето место и